ист. За четирите амандмани е истото моето образложение како еден од предлагачите. Ако опсегот на Законот за јазици го опфаќа факултетот, високообразовните институции, тогаш нема потреба во вакви закони тоа да го нагласуваме. Уставот и законите мора да се почитуваат, така? Нема посебна потреба во овој закон да нагласуваме и правична застапеност, исто сега ќе носиме, нели, закон, имаше и Бадентер порано, сега ќе носиме закон за правична застапеност. Значи, нема во посебни закони да се повикуваме на закони кои што се важечки во Република Македонија. Не може да речеме во закон, почитувајте го уставот во законот. Уставот мора да се почитува. Така? Се сложувате со мене? Затоа нема потреба во закон да се повикуваме на нешто што е законска и уставна обврска на секоја институција. Ако опсегот на законот, не, јас не го знам во детали, не сум го читала во детали Законот за јазици, меѓутоа, ако опсегот на Законот за јазици е таков, каков што вие тврдите, тогаш мора да се почитува и нема потреба да стои во новиот закон. Благодарам.